Dobro večer, gledate Top Tem. Premijer od Zoran Zaev vo интервју за бугарска агенција испрати пораки до Софија и историски толкувања кои предизвика револт во земјава и остри реакции дојдоа и од членовите на историската комисија. Кабинетот на председател Педаровски за сега не ја коментира изјавата. Вечерва во Топ Тема го вклучуваме историчарот Александар Стојчев, а ќе разговараме и на тема економија со заменик министерот за финансии Димитар Ковачевски, кој е во студиото. Добро вечер. Како и со Никица Мојсовска, универзитетски професор, и Виктор Мизо, председател на Асоцијацијата на странски компании со технолошко напредно производство, кои ќе ги вклучиме подоцна. За почеток, Ковачевски, вие доаѓате од комисијата за буџетно, актуелна е изјавата на премиерот Зоран Заев во однос на Бугарија, како што кажав, таа предизвика остри реакции денеска во земјава. Предпоставам дека веќе имате видено, како вие ја коментирате оваа изјава? Најпрво сакам да ви се заблагодарам за поканата и точно е да јас доаѓам директно од комисијата за финансирање и буџет како матична комисија на Министерството за финансии, каде што трае, односно започна пред два дена расправата по буџетот за 2021 година. Во однос на вашето прашање, колку што знам, се работи за интервју кое што ние не можевме таму да го видиме бидејќи работевме во текот на целиот ден на комисијата. Исто така знам дека има одредени изјави во подоснежниот период после интервјуто. И од оно што можев да видам на социјалните медиуми е дека има одредени реакции кои што се во однос на ова прашање. Оно што можам да ви кажам е дека без да можам да алудирам на самото интервју и на реакциите, бидејќи ги немам видено, е дека договорот за добрососедство со Бугарија нуди, односно е рамка во која што треба да се реши спорот со Република Бугарија. Отворените прашања треба да се решат во рамките на работните групи кои што работат, бидејќи се работи за историски прашања, историските прашања треба да ги решат историчарите. А во однос на самите реакции, лично сметам дека во моментов не ни треба еуфорија, туку ни треба разум и ни треба рационалност за да изнајдеме решение, врз основа на кое што решение Република Северна Македонија ќе ги отпочне преговорите, односно ќе има првата меѓувладина седница за пристапување кон Европската унија. Да, но тоа ли значи одстапки, предпоставам, кои што се надвор од црвени линии кои треба да ги има? Македонскиот идентитет, македонскиот јазик се веќе зацртани, тоа се нашите црвени линии. Македонската современа држава, односно Република Северна Македонија, е втемелена на борбата на Македонската револуционерна организација, на народно-слободителната борба, и во тие рамки се движат основните постулати на нашата современа држава. Ви кажувам уште еднаш, ја не можам да коментирам нешто што не сум видел, меѓутоа ви го кажувам ставот во однос на црвените линии, во однос на тоа дека уште еднаш повторувам, ни треба разум за да изнајдеме решение со кое што ќе можеме да ги отпочнеме преговорите со Европска унија. Тука ќе побарам вклучување на Александар Стојчев, кого го имаме на телефонска линија. Стојчев, доколку се слушаме, како вие ја коментирате последната изјава на премиерот Зоран Заев, дадена за бугарските медиуми? Добро вечер на вас, добро вечер на гледачите на телевизија Телма. Јас, како историчар и прошироката јавност, сме сведоци најновата изјава денес дадена од премиерот. Деновиве слушнавме голем број на изјави на политичари од двете земји во однос на бугарското вето за почнувањето на преговорите на нашата држава, на Македонија со Европска унија. И неблагодарно е како историчар, како научник да коментирам политички изјави, но сигурен сум дека јавноста е заинтересирана да слушне што вели историјата, односно што велат историските факти за сите овие теми. Ние како експерти, особено оние што се занимаваат со периодот на 20-тиот век, историските факти кои што ги имаме, кои што се достапни на нас историчарите
во Македонија и кои што се произлезени од канцеларии од соседните држави, од светските дипломатски центри. Значи, сведочат за една неповолна положба на македонскиот народ и во негова борба за национална слобода и за државност. Таа борба започнала паралелно со борбата на другите балкански народи. Значи, со ништо не заостануваме од бугарскиот народ, од српскиот народ, од албанскиот народ, од грчкиот народ, од другите народи и наборав соседните особено, затоа што има специфики на развојот, односно признавањето и непризнавањето на македонскиот народ, особено во периодот на Балканските војни и на Првата светска војна и во продолжение на тоа на Втората светска војна. Имено некои обшти работи за овие периоди се разјаснат и расчленети во историјата. Тоа е дека во Балканските војни се води една војна под маска дека ќе се ослободи Македонија, дека на Македонија ќе се даде автономија, односно независност на македонскиот народ, братскиот народ, дека ќе се даде равноправност и слобода, е демаскирана по кратко време и наместо ослободување на македонскиот народ фактички се случува тројна поделба, тројна односно окупација, анексија и присоединување на територија на Македонија која до тогаш била во османско владение на балканските кралства. Именно таа политика од балканските војни, кога еве во случајов бидејќи е најактуелно барањето односно политиката од страна на Бугарија. Именно Бугарија на 12 март 1912 година, Кралство Бугарија потпишала со Кралство Србија договор за пријателство и сојуз, нешто слично како и во денешна политика што се дипломатските документи, но со еден таен анекс во кој што се откажала од голем дел на територии на Македонија, односно и на денешна наша држава. Значи, се согласила дека источно од Рила планина се неспорни бугарски зони, а северно од Шар планина се неспорни српски зони. А од Стојчев Крива Паланка до фактички Охрид, дека е зона спорна, односно Бугарија не ја прифаќа како сосема своја, туку дека во исходот од војната ќе се договара понатаму за конечна поделба. Стојчев, сакам да прашам, колку ваквите изјави носат штета на Македонија? Ние гледаме дека дури во Бугарија има интелектуалци кои што се спротивставуваат на позициите на Бугарија, а од друга страна премиерот денеска вели Југославија е таа која што не одделувала и дека бугарите практично помогнале во ослободувањето на... Политиката секогаш имала влијание на обштественото мнение, нели? Но врз науката може да влијае, носи одредена, да речеме, може би претензиозност, може би, но на фактите не може да ги смени никој. Значи, фактите се тие. Можеме, ако еве, сега, речеме, јас или некој друг историчар ги прифати тие тези, односно теории, секој од надвор што ќе дојде, значи имаме ние, не сте само историчари во Македонија и во Бугарија, значи има балканолози, македонисти кои што се занимаваат со балканска, со македонска историја, а сте надвор од Балканот и од регионот, да речеме од Англија, од Франција, кои што го студираат, кои што напишале бројни книги. Тие сосема објективно и согласно и историската, односно методологијата на истражувањата во историската наука, и ценат и до сега се напишани бројни трудови врз база на овие документи кои што ги спомнат на почетокот на разговорот. Така што, без оглед колку и да се вршат, значи не е ова сега во моментот, значи сме имали по-сложени, по-тешки времења, македонскиот народ немал држава, не бил слободен, збориме за балканските војни, а обстоел, се изборил во текот на Втората светска војна, ја верувам дека и во овие услови нема да се погази македонскиот национален идентитет, и дека науката едноставно е, ако се гледа како наука, таква каква што е, значи не може да манипулира со факти и парцијално на одредени места доку се направи интервенција, општо во научното дело, односно во научните дела, нема да може да се смени ништо. Да, но оно што сега се бара е да не се употребува нели зборот фашизам и дека бугарите не биле фашистичкиот окупатор. Видете, тука исто треба да се прави, да речеме, ако се гледа, едно е бугарскиот народ, кој што на вистина во тоа време
е под власт, знаеме дека е царство Бугарија, царот Борис, постојание на германската политика и спротивно може би на мнозинската волја, на мнозинството народ се определил да биде на страна на Хитлеровата коалиција, односно на оската Берлин, Рим, Токио и факт е дека од 1900 во однос на Македонија од 1941 до 9 септември 1944 година бугарските сили во Македонија се окупаторски сили и дека тие се на страна на фашизмот. Тоа не значи квалифицирање со само по тоа дека бугарскиот народ, целиот бугарски народ се фашисти. Далеко од тоа. Како што е во интервјуто забележа дека кој еден дел новинарот го сугерира, например, дека и тогаш би требало и со Меркел да се основува како фашисти германски. Не, не значи тоа. Треба да се објасни. Значи, у мене треба многу повеќе, еве, вакви емисии да се повикуваат историчарите. Они не обоени политички, односно партиски, туку стручни луѓе да што повеќе се повикуваат и да ги одјаснуваат овие работи. Значи, не треба да се гледат и не може да се гледат работите црно-бело. Значи, истата таа држава, фактички, Бугарска во септември 44 година, точно е на страна на, значи, од Сечествено фронтно Бугарија е на страна на антихитлеровската коалиција. Но не можеме да кажеме сега дека бугарската војска ја ослободувала Македонија во тоа време, кога не било тоа така. Апсолутно и командантот на главниот штаб на Народно-освободителната војска и партизанските одреди на Македонија, генерал Михајло Апостолски, и во своите сетјавања, и во документите, остро се спротивставува, но тоа имало обид. И во ноември 44-та, кога е освободена Македонија, односно македонската држава, да се меша во обележувањето, да се каже дека заедно чествување тие биле присутни на теренот, но не биле ефективни. Така. Стојче, ви благодарам. Не може никој да ја оспори самостојна борба и национална посебност на македонскиот народ. Не може никој да каже дека има заедничка историја со македонскиот народ, национална историја. Може заедничка во контекст на Балканот, регионот, на некои споделувања други. Но нашата нација, нашиот народ, го има најтешкиот, најтрливиот пат од балканските народи. А учествувал рамномерно, рамноправно во ослободителните борби на сите балкански народи. И во прво и второ српско востание, во грчко востание ослободително, во бугарско востание. Значи, едноставно треба многу внимателно и треба многу поширок состав од, да речеме, мала група на комисии кои што не се најсручни за се. Туку треба една поширока дебата и треба време за на некој начин да се усогласат определени ставови во однос на историјата. Стојче, ви благодарам за вечерашното вклучување во топ тема. Јас само да потенцирам и дека прва на изјавата на премиерот реагираше историчарката Љубица Спасковска, која на својот Facebook профил апелираше политичарите да не коментираат теми кои не ги разбираат, подоцна се приклучи и политикологот и нејзин колега од комисијата, историската комисија Огнен Вангелов, додека пак предмалку пред почетокот на емисијата разговарав со кабинетот на председателот Стево Пендаровски со оглед дека премиерот Зоран Заев во денешното интервју посочува дека Пендаровски не е толку искусен политичар како што е Зоран Заев. Бугарија не е фашизам, туку наш пријател. Југославија не држеше разделени, вели во интервјуто Заев. На оваа изјава од кабинетот на председателот Пендаровски засега вела дека нема да имаат никаков коментар. Ковачевски, тоа е делот на политиката. Да продолжиме сега со она за што вие сте вечерва тука. Повторно, политиката се наметнува како главна тема, иако економијата треба да биде, но ситуацијата во која што се наоѓаме е таква. Доаѓате, како што посочив и предходно, директно од собранието, од комисиската расправа за буџетот. Кои се аргументите дека буџетот за следната година ќе овозможи раст и развој во земја? Уште една да се заблагодарам на поканата. И буџетот е дел од политичкото милје во државата, нормално, бидејќи е дел од политичката економија. Инаку, буџетот за 2021 година е направен врз основа на три постулата и кои што треба да остварат три цели. Тоа е првата, зајакнување на
финансирањето на системот на здравствена заштита и зачувување на здравјето и животите на граѓаните. Второто е подршка на економската стабилизација и поставување на темелите за солидно заздравување економско и забрзан раст. И третиот е непрешено финансирање на основните функции на државата и подршка на реформите во правосудството и евроинтеграцијските процеси на Република Северна Македонија. Со тоа клучниот збор кој што се наметнува во основните цели на буџетот е здравјето. Овој буџет е добро балансиран и за прв пат Република Северна Македонија, покрај тоа што има буџет за наредната година, има и рамка буџетска за средноручен период до 2025 година, значи од 2021 година, во кој што се проектирани како расходите во буџетот, приходите, исто така и капиталните инвестиции. Инаку, овој буџет, со оглед на тоа дека се работи во време на криза, и таа криза нема да прекине на 31 декември, кога ќе биде практично во функција новиот буџет, туку ќе имаме и во првото тромесечие, и изработен врз основа на базично сценарио, кое што предвидува дека во првиот квартал ќе имаме продолжување на пандемијата и каде што во април врз основа на проекциите кои што ги има во меѓународните организации, како економски, така и здравствени, ќе има намалување на пандемијата, веројатно и појава на вакцината и така натаму, со што ќе може да се очекува по-забрзан раст на економијата и стабилизирање на состојбата. Во однос на самите проекции во буџетот, приходната страна на буџетот е проектирана на 3,4 милиарди евра или 212,6 милиарди денари, додека расходната страна е проектирана на 4 милиарди евра, односно 247,5 милиарди денари. Со што проектираме дефицит од 567,4 милиони евра, кој што дефицит е намален во однос на дефицитот кој што го имаме во оваа година, и тој представува исто така еден од чекорите во рамки на средноручното планирање за економско стабилизирање и раст на економијата. Кога сме кај дефицитот, факт е дека просторот за натамошно задолжување, поголемо задолжување на државата, реално е лимитиран, тоа е стеснат со оглед на тоа дека во моментот веќе имаме долг од 6,5 милиарди евра, односно секој од нас должи по 3250 евра според пресметките. Нема да биде лесна, веројатно, операцијата за ново задолжување во иднина. Прашањето е, во буџетот стои сума за задолжување од странски извори од околу 870 милиони евра. Дали оваа сума која што планирана за евроврзница, дали до година државата ка се задолжи со евроврзница и како мислите да се обезбедат пари? Јас би сакал да ви одговорам во целосен контекст на вашето прашање. Значи, прво, точно е, Република Северна Македонија има дефицит, како што имаат и сите други држави во светот. Значи, постојат држави кои што секогаш историски имале суфицит, например, ако ја земеме Норвешка, која што има суфицит просечен годишен во изминатите години од 8-8,5% и која што е изводник на нафта, оваа година имаше дефицит со оглед на тоа дека мораше да ги финансира мерките за облажување на економско и здравствените последици од кризата. Во однос на нашиот државен долг, ние влеговме во кризата со долг кој што беше на едно ниво кое што беше прудентно менаджирано. Значи, ние во 2019 имавме јавен долг 49,4%, во првиот квартал 2020 имавме 51,4%, и заради финансирање на економските мерки за справување со кризата, како и заради негативните ефекти од економијата, да, намалувањето... Да, тие са јасни деталици, ми ги зборувале. Прашањето е дали овие 870 милиони, значи, евра кои што се предвидени ќе бидат евроврзници, или како каса и како би се обезбедила? Во 2020 дека нема да може да се обезбедат пари доколку ни треба, значи, поголемо задолжување. Прво, Република Северна Македонија, вие бевте сведоци пред неколку дена дека кредитната рейтинг агенција Fitch го потврди BB+ кредитниот рейтинг на државата. Исто така, МММ во својата изјава кажа дека врз основа на правилно водена економска политика и фискалниот и монетарниот систем на државата се стабилни, што на нас ни дава можност да под поволни услови се задолжиме и на домашниот и на надворешниот пазар.
А во однос на 2021 година, финансирањето на дефицитот и обврските кои што достасуваат по основна долг, се планира да се одвиваат на следниот начин. Значи, прво, ние имаме потреби за финансирање на буџетски дефицит од 568,1 милион евра, отплата на надворешен долг од 605,6 милиони евра, од кои поголема е отплатата за достасувањето на евроврзницата од 2014 година, која што е во износ од 500 милиони евра, значи тоа мораме да го имаме во предвид при финансирањето на дворешниот долг, односно на јавниот долг на државата, и отплата на домашен долг од 99,5 милиони евра, од кои отплата на државни обврзници во износ од 76,1 и 23,4 милиони евра отплата на структурни. Во однос на изворите за финансирање на овој долг и дефицит, прво, нето заложување со државни хартии од вредност од 300 милиони евра. Се размислува исто така и за, односно се гледаат проценките во однос на издавање на евроврзница, која што би била некаде во износ приближено на која што ја имавме земено оваа година. Втора транша што значи тоа од колкава евроврзница? Па таа би била некаде во износ до 700 милиони евра, меѓутоа тоа е сега е уште во анализи во секторот за јавен долг, се прават пресметките во однос на пошироката слика на репрограмирање на постојниот долг, во однос на каматните стапки кои што во моментов се поволни, и во однос на зголемување на рочноста на задолжувањето кое што во моментот го имаме. Исто така имаме можности за повлекување на заеми за имплементација на проекти во износ од 82 милиони евра и користење на депозити од 2020 година. Една од опциите, со оглед како што веќе споменавме дека се лимитирани можностите за задолжување на дворешен пазар на државава. Во изјавите беше посочено дека ќе се обезбедат пари и по неколку други основи, меѓу кои е и продажба на државен имот со јавно-приватно партнерство, продавање и на државните компании. Опозицијата предходно пред извесно време, откако беше објавена оваа информација, праша дали се планира продавање на Телеком, железници, државни земишта кои што повторно навлегуваме во политиката се ветени на Бугарија. Има ли таков некаков договор, некакви разговори? Прво, таков договор ниту некој потврдил дека има, ниту некој обнедел дека има таков договор, така да и ја можам да ви кажам дека таков договор нема кај нас во Министерството за финансии, ниту пак на некаква официјална дискусија. Значи, тоа прашање би го затворил. Во однос на можноста за финансирање на дефицитот и на долгот со продажба на удели на државата кои што ги има во јавни предпријатија, јас можам да ви кажам дека тоа има неколку аспекти. Прво, приватизацијата на предпријатија во државна собственост носи неколку бенефити. Прво, најголемиот дел од тие предпријатија кои што се во целосна државна собственост се загубари, кои што го чинат дополнително буџетот за финансирање на загубата и за финансирање на нивното оперативно работење. И второ, доколку постојат повеќе начини нормално на приватизација на државни компании, еден начин е да се најде стратешки инвеститор, кој што е од истиот бизнис. Втор начин е да се најде инвестициски фонд, кој што би се вклучил во приватно. Значи, тоа се можностите, теоретски и практично, кои што постојат. И третото е јавно-приватно партнерство. Тоа не е процес кој што ќе почне и ќе заврши во еден ден. Значи, процесот на аквизиција и на спојување на компанија е подолгорочен процес, кој што прво почнува со физибилити студија, потоа следува due diligence и на крајот следува процес на тендерирање на заинтересирани страни, кои што врз основа на програма ви презеле таква компанија. Бенефитите се неколку кратни, бидејќи ние имаме искуство со приватизација на одредени државни капацитети. Прво е што стратешки инвеститор го покачува технолошкото ниво во компанијата, менеджмент практиките со оглед на тоа дека менеджери искусни од странство ќе управуваат со компанијата, барем во одреден период, се зголемува продуктивноста и таква компанија влегува во синџирот на набавки на поголем стратешки партнер, со што се зголемува незината продуктивност и се зголемува незиниот финансиски резултат. Што значи дека од една обврска на државата, таква компанија во перспектива може да стане профитабилна и да допринесува во бруто домашниот производ на државата. Так, тука ќе ја побарам да вклучиме Никица Мојсовска, универзитетски професор, доколку ја имаме Мојсовска.
Лижија, да, Моисовска, добро вечер и за вас. Почнавме со темата околу продажбата најавената на дел од државните компании. Како вие гледате на ваквата најава и колку таа на вистина ќе биде од помош и да се обезбедат дополнителни пари во буџетот, но и од друга страна истите тие компании кои, како што сега велат од владата, не функционираат и се адатират на државата да почнат да бидат продуктивни? Добро вечер и од мене и на вас и на гледачите. Се надам дека сепак ги има во поголем број, иако како што напоменавте заради одредени политички случувања, веројатно повеќето се на Facebook и ги следат дневно политичките работи, меѓутоа се надам дека има некои заинтересирани за економијата, вклучително и за буџетот. Во однос на вашето прашање и секако да се надоврзам на дискусијата на заменик министерот за финансии, би рекла дека неколку работи се клучни кога зборуваме за ова прашање, односно продажбата на државен имот. Најпрво, што е клучно за нас, односно за јавноста, тоа е мотивацијата. Мотивацијата се надевам дека е повеќе поврзана во однос на тоа да се зголеми ефикасноста, а не е основно начело да се соберат приходи, тоа во услови на криза и по брз пат. Во однос на ефикасноста, точно дека продажбата на државниот имот, или ајде да речеме, се поаѓа од фактот дека државата не е добар стопанственик. Како што спомена заменик министерот, се создаваат загуби, тие загуби се покриваат и така натаму. И идејата е дека приватната иницијатива или приватниот капитал би ја зголемил ефикасноста на работењето на овие компании. Јас сакам да верувам во тоа и во голем дел случај е така, меѓутоа морам да упатам на некои примери од минатото во кои што, особено за приватизацијата зборувам, во кои што не се покажа тоа така. Се приватизираа компании кои што беа купени од странски инвеститори, кои што сепак исто така државни предпријатија. Би го споменала и случајот на Словенија, која што беше многу внимателна во приватизацијата и дури пред неколку години навлезе во тој процес. Кога велам примери негативни од приватизацијата, најмногу мислам на оние компании кои што не успеа да достигнат таа ефикасност, не се покажа како подобри стопанственици од државата и за кои што државата и до ден денес покрива одредени загуби. Во однос на тоа колку можеме да планираме средства од овие приходи, би рекла дека веројатно сме малку пооптимистични, односно дека прво треба да видиме колка ќе биде интересот. Потоа, како што спомена заменик министерот, ќе има фази на подготовка на документација, фази на преговарање. Мислам дека нема да оди толку брзо колку што е предвидено, дури да има интерес дека процесот ќе биде побавен. Значи, генерално, не сметам дека е лоша идејата, меѓутоа, мислам дека е малку оптимистично наведена и дека треба да бидеме многу внимателни, што продаваме и на кого. Мојцовска, како коментирате и најавата за легализација практично на црните пари и дали тоа, доколку се спроведе, може да значи мотивирање за други неплаќачи сега на данок и повторно да чекаат да се случи некаква амнестија во иднина, доколку велам ова се реализира како што е размислувањето? Да, мораме да бидеме внимателни со сите мерки во кои што ете се простува долг и така натаму. Во минатото сме имале такви мерки, особено во однос на плаќањето или за останатите долгови за здравствено осигурување, кога работодавачите не ги плаќале за своите работници, така натаму. Значи, тоа сега вака теоретски создава еден проблем на морален хазард. Значи, вие креирате долг или креирате, односно се однесувате спротивно на законите, знаеки дека после известно време тоа ќе ви биде опростено. Меѓутоа, морам да кажам и дека не сум голем противник на такви мерки, бидејќи како држава и во нашите економски политики и во некои други политики, пошироко зборувам, сме доста ригидни, доста затворени и доста избегнуваме ризици. И мислам дека тоа честопати го ограничува нашиот раст. Повторно ќе земам примери на некои земји кои што се од групата на нови земји членки на ЕУ, би ги спомнала Естонија, Словенија, кои што навистина направија многу во релаксирање на законодавството,
во отварање, значи во ведување на можности за дигитализација, користење на дигитални алатки, примерот на e-citizenship или државјанство во Естонија. Значи, само би рекла дека треба да бидеме внимателни, многу добро да ги осмислиме процесите и секогаш првично да поаѓаме од националните интереси, а потоа водени од економските интереси. Ковачевски, во понајамата за легализација на овие црни пари има сериозни реакции во јавноста, дали прво треба да се испитаат од каде се тие пари, дали се остава простори во иднина некој да не плаќа даноци или да прави криминал, па потоа парите да му се амнестираат, да дојде некој друг кој што ќе ги амнестира тие пари, начинот на кој што се стекнати. Од друга страна, прашањето и за колкава сума станува збор, за вие да се посегне по вакво нешто. Дали тоа голема сума? Со оглед дека се споменуваше сума од 1 милијарда, во буџетот би влегла од прилика неколку стотици милиони евра. Прво, ја сакам да ви благодарам за прашањето, бидејќи ова е едно од актуелните прашања кои што беа спомнати во изминатиот период. Благодарам и на коментарот на мојата драга колешка, професор Никица Мојсовска-Блажевска. Во однос на оваа тема, прво јас би ве исправил во прашањето, не се работи за легализација на криминални пари. Значи, не реков криминални, реков црни пари, не знаеме како се стекнати. Значи, голем дел од држава, ние сме дел од државите кои што преминаа од еден систем во друг систем на обштествено уредување. Тоа е првата предпоставка. И второ, ние сме една од државите за која што и дома, и од страна на меѓународните институции е потврдено дека имаме високо ниво на сива економија. Значи, некаде околу 1/3 од економија се одвива на практично вон официјалните текови, што значи дека не се плаќа даноци и така надаму и така надаму. Тоа во исто време, покрај тоа што дел од парите не се плаќаат како даноци, ствара и нелојална конкуренција, бидејќи оној кој што не плаќа данок има во исто време пониска цена во однос на конкурентите кои што ги плаќаат сите давачки. И затоа ова решение кое што ќе биде изготвено, прво ќе биде изготвено врз основа на работна група која што ќе вклучи и специјалисти, односно експерти од Министерството за финансии, од другите ресори, од управата за финансиско разузнавање, за перење на пари и така натаму, со цел да се изработи решение кое што ќе овозможи низ постапка пари кои што се стекнати на легален начин, меѓутоа не пријавени, да можат да бидат легализирани, да бидат ставени во официјалните парични текови во државата и на тој начин да се подигне како наплатата на даноците, односно приходната страна на буџетот, така и самата економска активност, односно да влие позитивно на бруто домашниот производ. Решение, значи, во моментов како законско не е готово, меѓутоа се работи на разработка на идејата. Да, но се отвара прашањето како е можно да има толкова сума на пари повторно црни, кога нели треба све да плаќаме преку трансакцијски сметки, за се треба да има евиденција, не функционираат ли институциите, тогаш е прашањето. И дали нема да се мотивираат повторно некој да го прават истото, за да чекаат некоја друга власт која повторно ќе ги амнестира тие? Значи, законското решение ќе ги опфати тие кои што досега тоа ги немаат пријавено парите, и тоа не се работи за финансиски средства кои што се само од една година, туку се работи за финансиски средства кои што се заработени во минатото и кои што треба да се легализираат и повторно. Ама за минатото за колку години? Значи, кој ќе биде изработено финалното решение, тогаш ќе можеме да знаеме точно, бидејќи на вистина го работат експерти од струката за финансиски систем, за платни системи и така натаму, со цел да се дојде до решение кое што ќе биде општо прифатено за сите. Вие кажавте дека постои дискусија и треба да постои дискусија, и откако ќе го имаме решението, тоа повторно ќе биде поставено на дискусија, за да може да се дојде до најдоброто решение, со цел да се избегне легализација на било какви пари кои што се стекнати на криминален начин преку одредени шверцови со оружје и така натаму, значи тоа да биде 100% елиминирано дека може да се случи. Уште еднаш да вклучиме Мојсовска. Мојсовска, една од клучните прашања кои што постојано се наметнуваат е реализацијата на капиталните инвестиции.
Како државата може да стигне до поголем процент на реализација на капитални инвестиции со оглед дека гледаме постојано тие со сите ребаланси дека се кратат и не се реализираат во високи проценти, а тоа е сега клучно особено во ситуацијата во која што се наоѓа државата со корона кризата предизвикана од корона кризата. Тие би биле клучни проекти. Апсолутно, значи неколку работи да споменам за капиталните инвестиции. Прво е дека воопшто генерално се на ниско ниво. Второ е дека секоја година со секој ребаланс практично само ги намалуваме капиталните расходи. И трето дека она што го гледаме дека некаде во декември и покрај слабата реализација на капитални расходи во претходните месеци, во декември одеднаш се пуштаат сите плаќања и се зголемува учеството и воопшто вредноста на капиталните инвестиции, што мислам дека е вештачки. Значи се прават плаќања однапред за следни години. А за капиталните инвестиции, оно што е клучно во овој период зборувам, период во кој што сите напори треба да бидат насочени кон заживување и поддржување на домашната економија, тоа е да гледаме, да испланираме и да реализираме капитални инвестиции кои што значат дека плаќањата или парите ќе останат во домашната економија. Значи, не можеме да си дозволиме да трошиме големи средства на капитални инвестиции кои што значат увоз и кои што практично потикнуваат други економии. Например, капитална инвестиција е купување на автомобили за државните институции и тоа би значило само увоз на автомобили, односно средствата нема да се бризгаат, би рекла, во домашната економија. Значи, тоа е многу клучно при планирање на капиталните инвестиции. Оно што ми се допаѓа во новиот буџет, спомна господинот Ковачевски, дека практично буџетот нуди една рамка која што е средноручна до 2025 година и оно што е убаво што се планираат доста промени токму во делот на капиталните инвестиции. Едно од тие промени е награда на оние институции, министерства кои што ќе успеат да реализираат повеќе од капиталните инвестиции и тоа мислам дека е одлична мерка, бидејќи малку ќе ги натера и да размислат добро и да испланираат добро и второ ќе бидат мотивирани да ги реализираат капиталните инвестиции. Мора да се грижиме за ефикасноста. Господинот Ковачевски доаѓа од приватниот сектор и тоа добро, бидејќи знае дека основен принцип таму е ефикасноста. Значи, мораме да се грижиме инвестициите да бидат ефикасни, да ги дадат резултатите, да останат во домашната економија и да бидат насочени кон подобрување на животот на граѓаните. Значи, болници, односно училишта, инфраструктура, оно што ќе него подобри квалитетот на животот. Само би додала дека, знаете, основна причина за емиграција на нашето население не се паричните средства или животниот стандард, туку квалитетот на живот. Мора да го направиме квалитетот на живот подобар за сите нас. Мојсовска, ви благодарам за вклучувањето во топ тема. Ние продолжуваме со реклами, а потоа се враќаме назад во студиото. Назад сме во студиото, гостин заменик министерот за финансии Димитар Ковачевски. Го очекувам и вклучувањето на Виктор Мизо. Ковачевски, зборувавме пред малку со Мојсовска за капиталните инвестиции. Факта дека тие, речи си, секој рибаланс, како што кажавме, се кратат, но и нивната реализација е на ниско ниво. Оно што го спомена Мојсовска е дека во декември се прават некои плаќања, но вештачки се зголемуваат, вели, со оглед дека се прават плаќања за следна година или се ставаат како некаква резерва парите дека треба да бидат исплатени. Еден од клучните зборови кои што професор Мојсовска ги кажа е ефикасноста при спроведувањето на капиталните инвестиции. Ние за оваа година, односно за 2021, за идната година проектираме 20% повисоки инвестиции во однос на 2020 година во износ од 469 милиони евра, со тоа што и тука имаме средноручна рамка на планирање која што до 2025 година доаѓа на ниво од 3,1 милиарда евра капитални инвестиции во Република Северна Македонија. Едно е планирањето, но поентата реализацијата на капиталните инвестиции. За прв пат се воведува систем во кој што ќе има систем на наградување и казнување за институциите, што значи дека како ќе помогнете со тоа што ќе му ги земате парите на некој министер кој што нема да го изгради патот и ќе ги дадете на друг министер кој што гради повеќе, но или директор, а притоа го оставите на истата позиција и него казните со разрешување поради нереализација на капитални инвестиции, туку само му ги
земате парите? Значи, прво е сметате дека тоа е духовна награда? Сега зборуваме за два аспекти. Едниот е аспект на ефикасност и продуктивност во работењето, а второто е аспект на кадровски и човечки ресурси кои што се во надлежност на друга комисија во владата и на премиерот како председател на владата. Меѓутоа, во однос на инвестициите, овој систем предвидува дека институциите ќе знаат дека во првиот квартал треба да имаат реализирано 15%, на крајот од вториот квартал 40%, 60% на крајот од третиот квартал. Со кварталното следење, преку воспоставен систем, оние кои што нема да ги реализираат, за да тие инвестиции не пропаднат и не генерираат раст во наредната година, ќе бидат преразпределени таму каде што имаат поефикасна употреба, односно таму каде што ќе можат да бидат искористени. За подоснежните аспекти на тоа, тој што не ги искористил, дали од објективни причини, од субјективни причини, тоа ќе биде нешто што спаѓа, како што реков, во друг аспект на управувањето со човечки ресурси. Така, тука ќе го побарам Виктор Мизо од Асоциацијата на странски компании, доколку го имаме на линија. Мизо, како председател на Асоциацијата на странски компании со технолошки напредно производство, да потенцирам, вашите забелашки кои што ги слушнав се дека во последните третиот и четвртиот пакет антикризни мерки не се опфатено директно мерки кои што ќе ги таргетираат извозно ориентираните компании. Добро вечер, благодарам на поканата и точно тоа го кажавте. Во третиот и четвртиот квартал дел од мерките се апликативни за нас како компанија, но дел од нив не се. Еве да почнеме од каде. Она што значи падот на приходот за 30% споредено со минатата година, за голем број од нашите компании тоа беше апликативно, посебно во месеците април и мај, бидејќи знаеме што се случи посебно со автомобилската индустрија во Западна Европа, кога технички целиот тој процес на производство на производителите на автомобилите целосно запре. Но потоа, почнувајќи од јуни, полекано сигурно, посебно капитално интензивните компании кои имаат големи инвестиции во изминатите години, во нашата индустрија не правиме ние споредба што се случува споредено со минатата година, туку споредено со плановите на оваа година. И кога ќе имате вие големи инвестиции и тие инвестиции мора потоа да ги ревалоризирате и да креирате нови производствени процеси, навистина од почнувајќи од јуни па понатака беше речиси невозможно да можат да се користат тие бенефиции, заради тоа ние сметаме дека како една алтернатива освен падот на приходот треба да се земе и во обзир колкава вредност е инвестирана споредбено со приходот на фирмата во изминатата година. И сега во четвртиот пакет, кога се зема еден процент од април до август оваа година, тогаш на вистина не можеме ние да влеземе во таа група од пад на приходите од 30%. Но дополнително она што ние го предложивме, голем број од овие компании се глобални мултинационални компании, што значи дека ликвидноста не е директно голем проблем за нив. И знаејќи ја кондицијата во која е буџетот, ние дури сме подготвени да таа исплата биде некаде дури во втората половина идната година, но е важно да го имаме овој процес алоциран, бидејќи на крајот на денот нашите централи на фирмите, без разлика дали се во Германија, во Америка, во Велика Британија, во Белгија, сите од нив гледаат и споредуваат каде нивните компании на кој начин се поддржани од државата. И ние навистина мораме да имаме еден ваков вид на подршка за да можеме тоа значи дека постои директно да бараме и нови инвестиции и можности за реинвестиции во Македонија. Тоа значи дека посткризно токму мерките кои што сега ќе ги има за овие компании ќе биде одлучувано каде и како ќе се реинвестираат парите. Апсолутно тоа е така. И сега, да не кажувам само дека има и негативни страни, има и позитивни страни. Она што значеше на почетокот на месецот кога владата прифати во моментот на една годишна времена мерка за усогласување на царинските стапки со стапките во Европска Унија, тоа навистина многу ќе ни помогне за да бидеме по-конкурентни, за да бидеме конкурентни со другите компании кои се во земјата на Европската Унија и нормално се уште тој процес на усогласување
согласување на и целосно укинување на овие царини. Работиме заедно со представниците од владата за да имаме еден вид на законско решение каде што во неколку фази ова ќе се направи. Но истовремено имаше една подршка за инвестирање во овој кризен период. Исто и тука се гледаше да минатата година немате негативни или пад на приходите. Значи, ако во изминатата година имате негативни финансиски извештаи, капитално интензивните компании кои се на пазарот помалку од 5 години, тие апсолутно не можат да имаат никаков профит, бидејќи имаат голема амортизација на тие капитални средства. Така да од таа гледна точка, голем број на овие компании кои се тука не повеќе од 5 до 6 години, не можеше да искористат таа мерка, бидејќи има пад на приходите во минатата година. Ковачевски, го слушнавте МИЗО, забелешките се дека не може да ги искористат мерките, а токму извозно ориентираните компании треба да бидат моторот за развојот на економијата во таа пост-ковид период кога ќе дојде. Може да се смени нешто да? Значи прво ние сме во како влада во постојан контакт со странските инвеститори, со асоцијацијата на странски инвеститори кои што се дел од стопанска комора на Македонија, со председателот на асоцијацијата на компании од во технолошко индустријски развојни зони со високо напредно технолошко производство. Мерките и дури и господинот МИЗО лично беше вклучен уште од првиот момент на формирањето на економскиот совет на владата во месец април, кога во месец март и април кога практично почна и економската криза, односно ефектите од здравствената криза врз економијата. Ние го признаваме влијанието на овие странски инвестиции во нашата економија. Значи, тие учествуваат со 50 до 60% во извозот на Република Северна Македонија, а вработуваат само во зоните 31 компанија 14.000 вработени, со оние кои што се надвор од зоните, бројката е некаде до три пати поголема, значи до 40.000 вработени. Се разговараше со нив, значи има мерки кои што се договорени и кои што се направени за овие компании, особено тоа се однесува на усогласувањето на царинските стапки. Да, исто така при поддршката за исплата на плати се направи еден член во законот каде што се вклучени и компании со над 2000 вработени. Ние знаеме дека над 2000 вработени се доминантно компании кои што се странски инвеститори во државата, така да би кажал дека има мерки кои што исто така влијаат позитивно на овие компании и кои што треба да бидат нормално моторот на економското заздравување на државата. И дополнително, во планот, односно во буџетот за 2021 година, во технолошко-индустријската развојна зона се предвидени за подршка на инвестиции како државна помош 930 милиони денари, а додека во однос на подршката која што е во владината програма 1,1 милиарда евра за подршка на компаниите, како на странски, така и на домашни, и преку фондот за иновации, нормално за стартапи и за подршка на новите индустрии, дополнителни 700 милиони денари. Што значи дека и буџетот во овој дел има предвидено суми кои што се повисоки од минатите години со цел да се подржат како странските инвеститори, така и домашните компании. МИЗО, доколку го имам на линија, не знам дали имате коментар за ова што го посочи Ковачевски. Да, делот мерките беа апликативни, но велам дека сите целиот сет на мерки не можеше да се искористи соодветно врз основа на критериумите кои беа однапред определени и ние дополнително бараме не само заради значењето на овие компании за македонската економија. Мора да се земе во обзир дека ние истовремено како компанија треба да лобираме до нашите централи на кој начин државата не помогнала, бидејќи сакаме да привлечеме дополнителни инвестиции, да реинвестираме овде во Македонија. На крајот на денот ова се бизнис одлуки кои не ги носиме ние овдека, туку ги носат нашите собственици, дел од нив се приватни фирми, дел од нив се листирани на берза и тука мора да знаеме дека ние се бориме не само внатре во Македонија, туку со многу други земји, како во регионот,
така во цела Европа, но и целиот свет. Така да, Милен, со оглед дека немаме многу време, со можностите на државата. Со оглед дека немаме многу време, ќе вас замолам за куси одговори. Ги споменавте, го споменавте регионот сега пред малку, ја губиме ли ние битката во со регионот во однос на привлекување на странски инвеститори и дали тие повеќе одлучуваат да инвестираат во регионот? Од друга страна гледаме дека владата повторно го враќа овој концепт на економски промотори кој претходно беше критикуван, колку тоа ќе помогне во привлекување на странски инвестиции во посткризниот период. Околу регионот можам да кажам дека во изминатите неколку години на вистина, посебно Србија, но во и голем дел во Бугарија, двете земји успеа да привлечат голем број на компании и други компании, некои од нив кои веќе беа присутни кај нас, реинвестирањето не се случи во Македонија, но се случи во кај некои од соседните земји. Без разлика дали тоа значи дека тие се поконкурентни, дали се тие попроактивни во целиот процес на привлекување на странски инвестиции, или пак едно што според мене не достигаше во изминатиот период беше целиот оној фокус на процесот на aftercare или подршка на постоечките компании кои се инвеститори тука, за да можат да се решат сите оние проблеми, сите оние пречки со кои сите ние како компании се соочуваме. И како го коментирате враќањето на економските промотори повторно во игра? Сметам дека и предходно требаше да се продолжи процесот на промовирање на државата меѓународно, бидејќи на вистина кога овој процес се почна, Македонија воопшто не беше дестинација за инвестирање. Промоторите се потребни, но сметам дека во следниот период многу повеќе може да се фокусираме кон промоција на туризмот или промоција на некои македонски производи, бидејќи процесот на привлекување на инвестиции е многу подолгорочен, полесно ќе биде да се креираат реинвестиции на компании кои се тука, отколку да се очекува за една или една и пол година одеднаш да имаме многу нови компании кои не се во моментот во некој пайплайн. И уште за крај, една од забелешките на приватните компании е тоа што целиот товар во кризата го понесува тие, не и јавниот сектор. Како го коментираат странските инвеститори ова? Ова беше една од темата на разговорите заедно со заменик министерот, дури ако се сеќава дури на економскиот совет, кога голем број на компаниите без разлика од приватниот сектор општо кажа дека голем целиот товар беше на товар на приватниот сектор, а не на државните институции и на вработените во јавниот сектор. Од таа гледна точка може би за да се има во обзир да има една фер распределба на целиот процес, делумно треба да се земе во обзир на кој начин дел од вработените и во јавниот сектор ќе го преземат тој товар. Мизо, ви благодарам за вклучувањето во топ тема. Ковачевски, постојано се бара јавниот сектор да превземе дел од товарот кој што го носи стопанството. Зборувавме и за враќањето во игра на економските промотори. Ако може, ева, за двете теми да ги скоментираме на крајот на емисијата сме. Да, прво би започнал од почетокот на вашето прашање, односно во однос на привлекувањето на странските инвестиции. Значи, ние во моментов имаме странска инвестиција Дура, која што во текот на 2021 ќе ја заврши својата инвестиција во износ од цирка 100 милиони евра и ќе вработи 500 вработени. Исто така треба да бидеме свесни и во однос на поставеноста на државите во окружувањето, во однос на конкурентските предности, бројот на население, бројот на расположива работна сила, квалификациите на работната сила и така натаму. Значи, јас лично сметам дека странските инвеститори кои што ќе доаѓаат во Република Северна Македонија ќе бидат дел од оној сектор на напредни технолошки компании, кои што ќе вработуваат инженери, IT инженери и така натаму. Во однос на економските промотори, тие се веќе најавени, веќе и министерот за надворешни работи Бујар Османи имаше изјава во однос на нив. Тие ќе бидат дел од една посеопфатна национална стратегија за економски. Морам да ве прекинам, ги критикувавте кога бевте во опозиција концептот на економски промотори, сега повторно се враќаат економски промотори. Тие ќе бидат дел од националната стратегија за економски развој која што ќе биде посеопфатна, значи нема да работат само на промоција на државата и компаративните предности на државата за привлекување на странски инвеститори, нема да бидат изолирани сами во одредена
канцеларија, каде што немаат адекватна подршка, туку ќе бидат дел од економската дипломатија, какво што ја имаат голем број на држави. Нема да работат само на една тема, туку како што кажа и соговорникот Виктор Мизо, ќе работат на по-широк спектар, односно во националната стратегија ќе се идентификува во кои светски центри, каков интерес може да има Република Северна Македонија, во однос на иновации, во однос на поврзување на одредени образовни институции со наши производствени капацитети. Прилично значи, слични дека... зборови и претходната гарнитура го бранеше овој концепт, а вие тогаш го напаѓаште. Ја не би кажал дека беа слични зборовите, тогаш беа класични промотори кои што беа сместени во една канцеларија. Некаде ја познавам бар половина од тие економски промотори. Колку ќе не чини сега овој проект? Значи, во моментов ние немаме бројка колку економски промотори ќе има, а во кои центри ќе бидат, значи во текот на 2021 кога ќе биде направена националната стратегија, тогаш ќе се знае точно каде ќе одат, тие ќе ги користат и ресурсите нормално на македонските конзуларни представништва, што значи нема дополнителни ресурси за изнајмување и така натаму да се користат, логистиката ќе ја користат, што во многу ќе има олесни работата и ќе ги направи поефикасни. А кога ќе биде готова стратегијата и кога ќе се идентификуваат центрите, тогаш точно ќе знаеме каде ќе имаме економски промотори, кој профил во кој центар ќе оди, за да не биде исти профил таму каде што сакаме да промовираме доминантно една предност во однос на друг центар, да имаме исти профил на економски промотор, кој што ќе биде дел, повторувам уште еднаш, од економската дипломатија. Ковачевски, ви благодарам за вечерашното гостување. Благодарам и на вас. Вам ви благодарам за вниманието. Останете натаму со нашата програма. We'll be right back.